Да, 20 од моите клиенти како мерка за обезбедување присуство е определено одземање на патната исправа, забрана за напуштање на живелиштето и јавување во определен час во судот. За еден од моите клиенти е определен куќен притвор како мерка за обезбедување. Јас мислам дека одлуките вакви какви се, се објективни. Судијата добро ги проценила околностите кои на вистина ќе обезбедат присуство на обвинетите. Во однос на куќниот притвор? И во однос на куќниот притвор е во ред. Добро е што не е прифатен предлогот на јавното обвинителство за определување на мерка притвор. Докази во ова, значи, за да зборувам за докази во оваа фаза на постапката е многу рано, затоа што ние воопшто не имаме согледано нити доказите на јавното обвинителство. А од оние податоци со кои јас располагам, сметам дека во натамошниот тек на постапката ќе успееме да докажеме дека тие не се кривично одговорни за делото кој им се става на товар. Ако е така, како што видите, да, го прифаќате како објективно мерките, кои значи сепак мерката е мерка, но тоа не значи ништо во однос на кривичната одговорност нивна. Тоа сега постои само сомневање за тоа. Јас по правило како мој принцип во јавност не би изнесувал детали, бидејќи сметам дека судската зграда и судот е тој кај што може да видат изнесени тие аргументи во секој случај. Очекувам дека не. Мислам не за сега, ајде да не давам конечна одлука. Не е нешто што би пореметило нешто пострашно, а тоа знаете дека е притворот, а не овие мерки. Но ајде да конечно не е таа одлука во однос на таа мерка.